Кој ќе сноси одговорност за автопатите? Нова тема дебатира екс-министерот за транспорт и врски Владомир Селовски и новиот министер Горан Сугарески. Проблемите кои се јавуваат при градбата се работни активности кои треба да ги решите, посочи Миселовски, наведувајќи дека ако за 47% се потрошени 140 милиони евра, а рамката е 374. За да ги постигнат овие работи треба да видат како ќе го продолжат проектот. Паушално да се каже дека е утнат автопатот. За некои проблеми е потребно дополнително време. Сите проблеми кои ги наведувате може да се решат со работа, рече Миселовски, додавајќи дека предизвиците ќе ги надминат со состаноци и работни активности, и му порача на Сугарески слободно да направат ревизија и да видат дали има неовластено користење средства. Да запишувате состанок со Евана, јас тоа го правев често, бидејќи поврската е нивна, не Евана, а договорот е потпишан помеѓу јавното претпријатие за државни патишта и Евана, тие што побрзо да се дислоцираат. Многу голем дел од нив се дислоцирани. Остануваат тие што треба во моментов и тоа ви го дава приоритетот надзорот. На ставот на Сугарески дека за автопатот Кичево-Охрид ќе бидат потребни дополнителни средства. Миселовски рече дека ревидинто треба да одлучи дали ќе има поскапување, односно надзорот, а не министерот. Еден куп вакви проблеми се појавуваат и на дневна основа. Пред извесно време, еден од изведувачите дури во работата и пукне една водоводна цевка. Тоа нигде не е предвидено во проектот. Тоа вие може веднаш да го направите, да го викнете надзорот, да го викнете тој градоначалник на таа општина да најдете начин тоа да се санира. Конкретно се случува во Дебарце и тоа веднаш треба да се санира, доколку не е саниран. Имате еден куп други работи што ќе ви се појават во градба. Сите проблеми кои ќе се јавуваат во тек на градба се нормални и ќе се јавуваат. Ако некој вика дека е утната трасата, нека го пушти дронот и ќе видите дали е утната трасата, рече Миселовски. Или на основното јавно мислење или на правосудните органи, ќе направите пресек, ќе направите ревизија. Да. Слободно, јас повикав ревизија. Повикав и во Министерството да дојде, повикав и во јавното предпријатие, повикнав и во железници сега. Зашто да не? Дојдоа, направија, има наоди, сите да ги видите, сите да ги прочитате и да видите како се постапува. И да видите дали има неоправдано или односно неовластено користење на некои средства. Слободно погледнете ги. Дадени нови проектни решенија што треба јавното предпријатие да ги одобри или не ги одобрил, или бара реални цени, или бара истражување на пазар, сето тоа се текомни активности. Доколку имате вакви проблеми и доколку се бара продолжување на рокот или доколку има самиот изведувач клем за некои од работите што ги изведува на терен, вие секогаш дека ќе го продолжите рокот на градба. Ако има нешто неосновано и дека некоја количина е дополнително утврдена без да има никаков доказ, без да има оправдани количини, тоа се слагам со вас, апсолутно цела ревизија у сите институции нека се пријави, веднаш нека се провери дали е тоа така. Но паушално да се каже дека е утната автопатот, дека ништо не се работи, а на терен се работи. То може би е намалено темпото, не викам не. Сугарески не даде одговор на прашањето каде ќе се градат ветените 500 км автопат, а во однос на автопатот Миладиновци-Штип, рече дека сите средства се во склоп на договорот.